Музиката покрај своето уметничко и културно значење поседува и терапевтски потенцијал. Лекувањето со музика или музикотерапијата станува интегриран дел од многу здравствени системи ширум светот. Во почетокот била наменета за возрастните, а подоцна почнала да се користи и во работата со децата. На прашањето како музикотерапијата им помага на децата, утринава слушаме одговор од Душица Цандова, која имено е психолог и психотерапевт во тимот на Себесложувалка. Ви посакувам добро утро. Добро утро и фала на поканата да гостуваме во вашата утринска емисија. Ви благодариме и вам што ја прифативте нашата покана. Еве за почеток, што представува самиот поим музикотерапија? Да, самиот поим музикотерапија всушност представува на некој начин терапија со музика, што и самото име го кажува, и тука користиме најразличен тип на музика за да практично употребиме некаков третман со возрастни и со деца. Каква е историјата на музикотерапијата кога станува збор лекување на децата? Искрено, музикотерапијата потекнува уште многу одамна, реално историјата и уште од, да речеме, антички филозофи, кај што знаеме дека Аристотел кажал дека на некој начин музиката може да влијае во градење на карактерот. Буквално може да има големо значење во тој дел. Подоцна, после Првата и Втората светска војна, имаме на некој начин лечење со музика заради воените трауми. За подоцна, тоа е еве ден денес полека да имаме на некој начин терапија која што ја употребуваме за како што кажа и ти, и со деца, но сепак се употребува и со возрастни, нели? Таа не е секогаш, како да кажам, посебна како третман, иако може да биде, ама во голем дел од случаевите ние како психотерапевти ја користиме во комбинација со други третмани. На кои премиси се заснова научниот став околу современата практика на музикотерапија? Значи, каков одговор дава науката на прашањето како музичките тонови влијаат на здравјето на децата? Да. Всушност музиката од децата е многу добро прифатена, заради тоа што они во музиката гледаат на некој начин друг тип на изразување, а да не е со зборови. Многу често кај децата знаеме да се сретнеме со некој да не е слободен да зборува и така натаму, со музиката баш можеме да го предизвикаме тој начин на изразување. Реално е многу добро прифатено од децата и многу добро влијае. Сега во однос на првиот дел од прашањето, искрено некако мислам дека голем дел е ограничено да се прави тоа само во образовни институции, а реално можеме да ја употребиме и надвор, и мислам дека клучниот дел е кога музикотерапијата би се употребувала вон наставните активности. На кој начин се применува музикотерапијата во Македонија? Како изгледа еден музикотерапевтски процес и кои се техниките за успешна примена на музикотерапијата? Да, искрено се употребуваат доста различни, да кажам, видови и жанрови на музика, исто така и многу различни инструменти. Нема ограничување да кажам што точно ќе се употребува ако гледаме генерално, ама ако сакаме нешто да постигнеме, тогаш одредуваме пример за точно која проблематика, точно кој инструмент или точно кој тип на музика го употребуваме. Сега генерално постојат два типа на техники на музикотерапија како таква, едните се активни, другите се пасивни. Во активните ги имаме децата како директни учесници или создаватели на некој начин на музиката на најразличен начин, во смисла учествуваат во однос на пишување, компонирање, свирење на инструментите и така натаму, а пасивните се кога на некој начин ја слушаат музиката и со тоа сакаме нешто да поттикнеме кај нив. Дали ќе биде некаква емотивна реакција, дали ќе биде релаксација или на некој начин само слушање на музиката. Кои инструменти и кои музички изведувачи најчесто се претпочитаат во музикотерапијата и едноставно се најуспешни за крајниот резултат на овој процес? Да, како што кажав, не можеме да кажеме од старт ова и ова е најуспешно. Зависи која ни е проблематиката, така ги бираме инструментите и на некој вид музиката, како жанр генерално, не како изведувачи. Така што тука можеме да користиме, генерално скоро сите инструменти, во смисла од тапани, гитара, на некој начин и самиот глас како еден тип на вид на музика. Со самиот глас можеме да создадеме песна и пење и така натаму. А од друга страна, во однос на жанровите на музика, можеме да употребиме класична музика, можеме да употребиме поп, рок, фолк. Исто така можеме да употребиме некакви детски песни кои што имаат добар звук и ритам и рима за помош на изразување на децата, и некакви, да кажам, популарни песни, нешто типот на Дизни филмови и музика, децата исто така многу ја сакаат.
Дали, например, определена музика како жанр може да биде поефикасна од некоја друга? Споменавте повеќе, ако не се лажам, поп, рок, класични и така натаму. Еве, која од нив може би е највистинското решение? Да, доколку работиме на некој начин доколку сакаме да постигнеме всушност некаква релаксација и опуштање, тогаш секој пат користиме класична музика. Мислам дека тоа е карактеристично и кај нас возрастните, секако истото работи кај децата. Доколку сакаме да предизвикаме на некој начин повеќе да стимулираме говор, тогаш употребуваме секој пат нешто од типот на поп и фолк, што ги спомнав. Најчесто за поттикнување на говор исто така ги употребуваме и оние детски песни кои што ги кажав, заради тоа што со тоа што секој пат бираме да се добри во смисла на ритам и рима, за да им поттикнат на децата говори да биде полесно за изразување. Така што пак ќе се вратиме назад, дека зависи што сакаме да постигнеме, така ги бираме жанровите и на некој начин и инструментите во позадина доколку имаме употреба. Исто така, дали би можеле да не направите дистинкција меѓу различните видови музикотерапија? Споменавте и вие дека зависи од проблематиката за која станува збор, така и ќе пристапите кон самиот проблем, меѓутоа еве познато е дека секое дете е уникатно и дека всушност пристапот кон разрешување на проблемот, да речам, треба да биде уникатен, а не унифициран. Да, тоа е многу важен дел што секое дете треба да го гледаме како да кажам посебен проект или посебна структура, заради тоа што генерално секое дете е различно и најмногу тоа што го спомна и ти како унифицирање е нешто што гледаме, нели, да не е еден уникатен третман, туку да е посебно за секое дете. Во зависност од тоа какво е детето, нели, по карактер, темперамент, како ние ќе се вклопиме со детето и така натаму, гледаме на некој начин да кликнеме и да постигнеме нешто е можно најголем резултат и ефект. Така што многу зависи од тоа да секој дете добро го на некој начин видиме и осетиме и според тоа употребиме соодветна техника, музика или нели музикотерапија, заради тоа што ако употребуваме еден унифициран третман, нема да добиеме нели еднаков третман кај сите деца. Најчесто го прилагодуваме за да имаме што е можно подобар резултат во терапијата. Колку луѓето во Македонија се свесни за поимот на музикотерапија и многу важно прашање е можеби како родителите гледаат на музикотерапијата, со колкав степен на доверба или пак скептицизам? Да, генерално, сега според мене мислам дека не е доволно развиен и познат терминот за музикотерапија. Не е доволно можеби и употребуван, а мислам дека не е ни доволно на некој начин изрекламиран или маркетингот е тој нели кој што прави да ние за нешто знаеме и после тоа го побараме тоа како помош. Така што според мене тука треба поголема информираност на народот за да знае дека постои таков тип на терапија, а во однос на прифаќањето од родителите, ја би рекла дека е прифатено тоа што имаме ние како искуство, заради тоа што знаете како кога некој има потреба од помош, мислам дека се што се нуди е прифатено и нели се гледа решение во се едно, само треба да биде тоа на добар начин презентирано и да биде познато дека постои за од таму еве конкретно родителите побараат помош. На самиот почеток споменавте дека е многу важно да се вметне музикотерапијата во воннаставните активности. Една препорака на светскиот извештај за насилство и здравје на УНИЦЕФ и СЗО е дека токму во наставните активности треба да се вметне музикотерапијата и токму таа ќе ги елиминира тие асоцијални поведенија и однесувања кај учениците, бидејќи се забележува некој растечки тренд, се извинувам, на онаа ситуација каде учениците се почесто знаат да се однесуваат во некоја деструктивна смисла. Да, токму заради тоа што кажав дека некако многу сме ограничени само на образовна институција, нели се случува таму и ништо надвор од тоа. После тоа го забележуваме тој тренд на децата да се нели затвараат дома, да се повлечени, да се пример само со социјални медиуми, со телефони, таблети и слично. И токму поради тоа уште на почеток го нагласив тој момент и потребата на воннаставни активности. Мислам дека тој дел треба повеќе да се разви и токму тука би бил клучниот момент кај што може некаков да кажам тип на музикотерапија да се употреби. Тоа би биле различни, не знам, проекти, не знам, секции и така натаму кај што ќе можеме на некој начин да ги поттикнеме децата токму тие придобивки што ги добиваме со музикотерапијата. Во смисла на музикотерапијата може да помогне, како што кажеме веќе, во однос на зборувањето и комуникацијата, во однос на социјалните вештини, тоа е создавање на тие социјални кругови токму во тие воннаставни активности, заради тоа што таму нели може да бидат помали групи, нема да бидат цело оделение и ќе може полесно и подобро да се опуштат и самите деца.
Иако музикотерапијата во самото свое значење е позитивна, бидејќи цели кон тоа да им помогне на луѓето, особено во овој случај децата, дали можеби понекогаш третманите знаат да бидат и неуспешни или едноставно да се појават некои недостатоци и ограничувања при имплементација на истите? Да, искрено може да се појават. Тоа постои кај секоја една терапија, не само кај музикотерапијата. Кај секоја терапија можеме да добиеме, како да кажем, и успех и неуспех, така и кај музикотерапијата. И сега тоа зависи од повеќе фактори, нели? Ние гледаме да употребиме секоја една техника секаде кај што имаме прилика, но треба да видиме и дали тоа работи, дали носи некаков бенефит за детето и генерално за целото нели семејство. Така што има ограничувања и најчесто доаѓаат од тоа дали на некој начин детето е отворено и мотивирано да работи и да соработува. Потоа дали на некој начин детето како клиент и од другата страна терапевтот создале добра конекција и релација за да на некој начин детето му се довери и го постигнат посакуваниот ефект. Така што од двете страни зависи, нели, ако на некој начин терапевтот дава се што може, а детето не е отворено, нели ќе имаме некаква задршка или обратно и така натаму, така што во целиот тој систем некако за тоа го спомнав и семејството влијае, така што за да имаме најдобар ефект, најдобро би било да има соработка не само помеѓу терапевтот и детето, туку и семејството во целост и тогаш би имале онака баш убав резултат и продукт на крајот од терапијата. Се чини дека музиката е неизоставен дел од животот на секој човек, а кога сме кај музикотерапијата, како што споменавте и вие, можеби во Македонија ќе доживее некој поголем тренд на актуелност или популаризација како и да е, но сепак идејата е дека за доброто на децата треба да се обидеме да бидеме отворени за запознавање на нови практики, токму како што е музикотерапијата, но еве да оставиме на времето да видиме што ќе покаже. Да, на некој начин тоа што го спомнавме и пред малце, тоа што треба да го видиме е светскиот тренд, што не значи дека треба да го копираме, туку едноставно треба да го прилагодиме и адаптираме на нашата средина и би достигнале веројатно поголема популарност на музикотерапијата и поголем успех воедно.